Добар ден во дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате. Министерството за економија за прв пат ќе спроведе мерка во насока на развој на руралниот туризам. Со низа активности денеска се одбележува 145 годишнината од раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. По слоганот «Ние можеме, јас можам», денеска се одбележува Светскиот ден за борба против карциномот. Денеска е и ден посветен на светиот апостол Тимотеј. По дневников избор на вести од светот и спортот, а ние започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Субвенции за пренамена на селски куќи во туристички апартмани. Денеска се одбележува Светскиот ден против карцином. Се одбележува 145 годишнината од раѓањето на Гоце Делчев. Министерството за економија за прв пат ќе спроведе мерка во насока на развој на руралниот туризам, односно субвенционирање на селски домакинства во износ од 60% од докажани трошоци, но не повеќе од 200.000 денари, за прилагодување на стара традиционална куќа за туристички цели. Државата ќе ги субвенционира домакинствата кои селските куќи ќе ги претворат во туристички апартмани. Објектот мора да биде уреден согласно традицијата на крајот во кој што се наоѓа, како и да се служи храна вообичаена за тоа подрачје. Субвенционирање на на селски домакинства со износ од 60% од докажани трошоци, но не повеќе од 200.000 денари за како да кажеме прилагодување на стара традиционална куќа која што ја поседуваат, нели, живеат можеби во неа за туристички цели. Значи одредено селско домакинство, на пример, живее во традиционална селска куќа, постои интерес во конкретниот регион од туристи за преноќевање. Целта на мерката е да се подобри туристичката понуда и да се развие руралниот туризам, кој според надлежните е особено интересен за странските посетители. Аплицирањето за мерката ќе почне месецов и ќе биде по принципот прв дојден, прв услужен. Услов за да се добие оваа помош ќе лицата кои што ќе ги користат субвенциите да се регистрираат како физички лица вршители на туристичка дејност. Трета година поред државата ќе ги субвенционира и угостителските објекти кои сакаат да се брендираат. Субвенцијата значи предвидува 60 поврат на 60% од трошоците кои што се инвестирани во конкретниот угостителски објект, но не повеќе од 120.000 денари за прилагодување на истиот со цел да се овозможи подготовка, не знам, на традиционална храна, традиционален изглед да добие истиот и така натаму. Потоа излегува комисија на терен и ваквите национални меанианови добиваат ознака котле. Повикот за оваа намена ќе биде објавен во март. И за двете мерки ќе се земат во предвид само докажаните трошоци настанати во периодот од 1 јануари годинава до крајниот рок на аплицирање, утврден во јавниот повик. Со низа активности денеска се одбележува 145 годишнината од раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Делегации на државни институции, политички партии, здруженија на граѓани, општини и установи положија цвеќе на гробот на Делчев во црквата Свети Спас во Скопје. Со повеќе активности денеска се одбележува 145 годишнината од раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Делегација на Собранието на Република Македонија во состав Драган Данев, Петар Атанасов и Владанка Авировиќ, скопскиот градоначалник Коце Трајановски и председателот на Советот на град Скопје Ирина Мишева положија цвеќиња на гробот на Гоце Делчев во црквата Свети Спас. Делегации од Собранието на Република Македонија и Советот на град Скопје положија цвеќи на споменик
наследникот на Гоце Делчев на плоштадот Македонија. Гоце Делчев, визионерот кој пред повеќе од еден век го разбра светот како поле за културен надпревар меѓу народите, а роден е на денешен ден во 1872 година во Кукуш, во семејството на Султана и Никола. Се школувал во гимназијата во Солун и на Воената академија во Софија. Учителствувал во Штип, а како член на Централниот комитет на ТМРО, работел на создавање мрежа на бази, комитети и комитски чети на организацијата. Учествувал на Солунскиот конгрес на ВМРО 1896, а до 1901 година бил задграничен представник на ВМРО во Софија. Гоце Делчев е убиен од турската војска на 4 мај 1903 година во селото Баница. Под слоганот «Ние можеме, јас можам», денеска се одбележува Светскиот ден за борба против карциномот и се повикува на активно вклучување на поединците, заедницата и надлежните институции со цел превенција и намалување на последиците од појавата на тоа заболување. Кампањата за борба против карциномот во 2016-2017 година се одбележува под слоганот «Ние можеме, јас можам». Една од целите на кампањата за Светскиот ден за борба против карциномот во 2017 година е обезбедувањето универзален пристап до здравствените услуги, поврзани со таа болест. Клучната улога во борба против карциномот представуваат здравствените услуги за негово рано откривање. Според Светската декларација за карцином, секоја држава треба да обезбеди универзален пристап за населението до скрининг методите за рана детекција на заболувањето, вклучувајќи го и ракот на грлото и матката. Со воведување на овие методи, значително се намалува стапката на смртност од рак. Смртноста од ракот на грлото на матката во Република Македонија во 2011 година изнесува 1,5 на 100.000 жители, а во 2014 година 4,1 на 100.000 жители. Организираниот скрининг на рак на грлото на матката има клучна улога на намалувањето на смртноста од тоа заболување. Денес е ден посветен на светиот апостол Тимотеј, кој е еден од 70-те мина апостоле. Според календарот на Македонската православна црква кој се води по стар стил, 4 февруари е 22 јануари, ден посветен на светиот апостол Тимотеј. Еден од 17-те мина апостоле, роден во Листра Ликауниска, од татко грк и мајка еврејка. Мајка му и баба му светиот апостол Павле ги пофалува за нивната нелицемерна вера. Во Листра Тимотеј за прв пат се сретна со великиот апостол и самиот беше сведок кога Павле исцели еден човек од раѓање куцонок. Подоцна Тимотеј му беше речиси постојан сопатник на Павле, обиколувајќи ги со него Ахаја, Македонија, Италија и Шпанија. Голем ревнителен за верата, извонреден беседник и благодушен, Тимотеј многу придонесе за распростирањето на христијанската вера. Павле го нарекува вистински син во верата. По маченичката смрт на свети апостол Павле, Тимотеј го имаше за учител свети Јован Богослов. Но кога царот Домитијан го прогони Јован на островот Патмос, Тимотеј остана да епископува во Ефес на место него. Во времето на еден идолски празник наречен Катагогиум, неговите чесни мошти подоцна се пренесени во Цареград и погребани во црквата на светите апостоли до гробот на свети евангелист Лука и на свети Андреј Првоповеканиот. ВМРО ДПМН е денеска преку соопштение оцени дека за повеќе од една година специјалната обвинителка Картица Јанева потрошила околу 4 милиони евра, а не направила ниту еден чекор со кој ќе ја увери јавноста во својата професионалност, објективност и непристрасност. ВМРО ДПМН ја нападна специјалната обвинителка Катица Јанева со писмено соопштение наведувајќи дека СЈО се претворило во филијала на СДСМ. За повеќе од една година Катица Јанева потроши околу 4 милиони евра, а не направи ниту еден чекор со која ја увери јавноста во својата професионалност, објективност и непристрасност. Напротив, СЈО се претвори во филијала на СДСМ. Покажуваше интерес и иницијатива само кога требаше да се спасуваат од одговорност криминалци и аблицираниот Заев, или да се реализираат партиско-политичките нарачани и фабрикувани случаи. Катица Јанева во СЈО си го вработи собствениот внук, но и голем број роднини на други колеги од обвинителството. Јанева ги вработи послушниците на Заев, а им плајкаше огромни суми на пари на самопрогласените експерти и вештаци кои зборуваат
како што аболицарианиот Заев мисли, односно како што тој ќе им дозволи да кажат. Катица Јанева се откаже од случајот Пуч и со тоа целосно се стави на страна на криминалот. Катица Јанева покажа дека се гордее кога е препознаена како привезок на аболицираниот криминалец Зоран Заев. Сега Јанева, по примерот на својот ментор, фрустрациите и некомпетентноста и немањето докази во фабрикуваните случаи ги лекува со политички напади врз судот и судиите. Катица Јанева е срам за правните фела и правосудниот систем во Република Македонија, стои во соопштението на ВМРО-ДПМН. Деновиве едно од најспоменуваните имиња името на политичарот Лјупчо Георгиевски и 1992 година, кога ВМРО-ДПМН го добива мандатот, но откако не успева да состави влада, го враќа и истиот е доделен на Петар Гошев од СДСМ кој не основа влада. Толкување на членот 90 од Уставот што се однесува на доделување на мандатот за состав на влада. Деновиве има многу. Во јавноста се појавија бројни аналитичари, експолитичари и новинари кои го толкуваа пишаното. Лјупчо Георгиевски во 1992 покрена уставна иницијатива по одлуката на тогашниот председател Киро Глигоров, мандатот да го додели два пати на СДСМ. Деновиве поприфатливо ми е толкувањето на Саво Климовски, Тања Каракамишева, Сотир Костов. Верувам дека тоа е така, буквално, читање на уставот. Ако ја дадеме и праксата, повторно е така како што е. Меѓутоа, не сметам дека тоа треба да продолжи. Полно правно, Иванов одлучува што понатаму и како ќе игра играта. Тоа му го дозволува и уставот и одлуката на Уставниот суд и праксата. Тој постапува според уставот и законите, меѓутоа не можеме да се ослободиме од една друга работа, односно точката од која ги поставува нештата. Изјави Георгиевски. Тој додава дека Иванов ги поставува правилата на играта, на начин како што досега биле поставени од страна на Глигоров, а би било посоодветно да постави сосема нов редослед. Жител на Тетовска Голема Речица на возраст од 48 години вчера пријавил во Тетовската полиција дека од канцеларијата на неговата фирма за производство на мебел биле одземени околу 100.000 евра во разни апоени, информира подпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. 48-годишен жител на Тетовска Голема Речица вчера пријавил дека од канцеларијата на неговата фирма за производство на мебел биле одземени околу 100.000 евра во разни апоени. Од секторот за внатрешни работи Тетово известуваат дека според пријавата на собственикот, тешката кражба најверојатно била извршена ноќта помеѓу недела и понеделник од засега непознат сторител или сторители. На докрај неутврден начин тие отвориле вратата од канцеларијата од фабриката што се наоѓа на излезот од Тетово кон Гостивар, а потоа и металниот сеф што бил внатре. Од него ги одзеле парите и незабележани го напуштиле местото. По добиената пријава полицијата извршила комплетен увид, било разговарано со собственикот и неколку други лица вработени во фирмата. Разговорите и со други лица ќе продолжат во текот на денов. Според портпаролот на СВР Тетово, Маријан Јосифовски, полицијата интензивно работи на расветлување на пријавеното и откривање на можните сторители, како и утврдување на точниот начин како е влезено во канцеларијата и како е отворен сефот. Викендов продолжуваат редовните активности на 8-те прволигаши, а на програмата 11-тото коло. Дербито на колото се игра во Гевгелија. Се подобриот Кожов е домакин на лидерот на табелата Работничке, а кошаркарите на Охрид ја пречекуваат Струмица. Кошаркарите на Игор Михајловски со агресивна игра на целиот терен и поддршка од домашната публика ќе се обидат да го изненадат искусниот состав
на фаворитот работнички, со добра одбрана над искусниот квартет на трофејниот гостин Илиевски, Чековски, Мишанович и Мираковски, гевгеличани ќе бидат многу поблиску до посукувањиот успех. Во Каладарци денеска љубителите на кошарката ќе имаат можност да гледаат две средби. Второпласираниот Фени Индустри на домашен паркет во салата Јасмин денеска во 17 часот е апсолутен фаворит за победа против младиот состав на Вардар, кој во средата на домашен паркет во осми на финалето на Купот на Македонија го изненади, го декласираше Пелистер. Саботната кошаркарска програма во Јасмин во Кавадарци се отвара во 14 часот со дуелот Пелистер-Куманово. Вице-шампионот Куманово по непланираните загубени бодови поради суспензијата сега на мечот со Пелистер ке сака да ја постигне првата победа во првенството во 2017 година. Составот на Србиновски, по разделбата со најдобриот кошаркар на Македонија во 2016 година Александар Костовски, кој замина во Романија, во надпреварите во регионалната Балканска лига покажа дека полека, но сигурно влегува во посакуваниот победнички ритам. Интернационалецот Мијатович и репрезентативците Јаневски и Караджовски се ударното трио на Куманово, од кое треба да страхуваат кошаркарите на Пелистер сабота во Јасмин. Кошаркарите на Охрид се домаќини на директниот конкурент за избегнување на долниот дел на табелата Струмица, која во вториот дел од сезоната игра со нов тренер Перо Настев и многу измени во екипата. Поради тоа домаќините се поблиску до победа со која би го задржале чекорот со Пелистер во борбата за петтото место на табелата во првата лига. Во дневникот на УДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на УДВА ви посакува пријатен ден.